иселувањето на младите во Македонија. Ќе го спречиме тоа. Кога ВМРО-ДПМНЕ ќе направи влада, еден од клучните приоритети ќе биде како да најдеме начин тие што се иселени да ги вратиме, а тие што планираат, млади, и не само млади, генерално граѓаните, а тие што планираат да ги спречиме, нудејќи им перспектива и иднина тука во Македонија. Имаме плани и за тоа зборуваме цело време. Затоа што ценам дека тоа е денеска најголемиот проблем во Македонија. Државата полека ни изумира, се празни. Кога една држава се празни, практично се доведува под знак прашање нејзината државност, односно постоење. Младите треба да останат тука. Јас жалам што 8 од 10 мои студенти после дипломирањето прва опција им е да се побарат среќата надвор од Македонија. Работиме со нив, разговараме. Во голем дел од нивните аргументи можам да се сложам, но се надевам дека после убедливата победа и формирањето на владата, сите оние политики и мерки кои што ќе ги понудиме, ќе ги задржиме луѓето, тие што заминаа ќе ги вратиме назад. И ценам дека ќе успееме. Тоа ќе биде еден од најголемите и најтешките предизвици, но убеден сум дека не постои пречка која што не може да биде совладана, само треба малку повеќе енергија и повеќе работа. Така да и во овој случај. Затоа да ја поддржиме идната влада на ВМРО-ДПМНЕ.